почитувани со граѓани. Во периодот од 2006 па до денес, покажавме како вистински се сака и се работи за Република Македонија. Успеавме невработеноста да ја симнеме на најниски 24%, најниската пензија да ја зголемиме за 90%, да обезбедиме 160.000 нови работни места преку странски и домашни инвестиции. Посветено работиме и инвестираме во поддршка на земјоделството, градиме инфраструктура, вложуваме во здравството и образованието, вложуваме во младите. Свесни дека само така ќе им обезбедиме на нашите сограѓани пристоен живот и сигурна иднина. Со програмата Реално на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија за периодот 2017-2020, ние ќе продолжиме со уште поголема посветеност да оствариме реални проекти преку кои ќе обезбедиме работа, сигурност и напредок. Ќе отвориме нови 70.000 вработувања, ќе ги поддржиме земјоделците со преку 600 милиони евра, ќе ги зголемиме пензиите и платите за 50%, ќе продолжиме со модернизирање на здравството и ќе вложуваме во образованието и во иднината на нашите деца и внуци, кои својот живот ќе го градат тука, во Македонија. Прилеп ќе добие две нови детски градинки, ќе се реконструира старата чаршија, ќе добие нов театар, а ќе се реконструира и Центарот за култура Марко Цепенков. Економскиот факултет и спортскиот комплекс Маркови кули ќе се изградат три нови спортски сали и многу објекти за спорт. Ќе се обезбеди гасификација за секое семејство. Ќе се обезбеди нова апаратура за здравството и на младите ќе им се обезбедат подобри услови за вработување и започнување на собствен бизнис. Кога сме кај вработувањата? Гордо можеме да потврдиме дека во Прилеп влегува и трета странска инвестиција, која само во 2017 година ќе вработи 1000 наши сограѓани, а во најава е и уште една компанија која ќе вработи преку 600 лица.